Ајде да го отвориме дигитронот и да си играме множење и делење. Можеме со весела математика инаку до сабајле. Но да ви кажам, ВМРО-ДПМНЕ пак ќе дојде на власт во 2024 година. И тоа со огромна победа над овие тачињава што се. Левица може да смета од четири до шест пратеника. Без разлика што се крева фама ќе зеле 8, 10, 15 пратеника, тоа мислам дека нема да се случи, но и шест ако земат ќе бидат на коњ. Тоа е мое мислење. Не навивам за никого, освен што имам оправдана желба Таче со бугарашите да заминат што побрзо од власта. Друго ми е зборот. Се надевам дека ВМРО-ДПМНЕ ја научија лекцијата. Од минатото, мислам. Се надевам дека ја научиле. И многу е важно Мицкоски да достои на зборот, да го исфрли ДУИ од игра. Важно е за сите нас, особено за македонците. Оти ако пак коалицира со нив, ќе станеме палестинци на сопственото тло. Второ, ВМРО-ДПМНЕ, штом формира влада, мора веднаш да ги прекине сите преговори со бугарите за нашиот идентитет, да ја укине онаа историска комисија, ама буквално да ги прекине сите преговори. И јасно да им го покаже местото на сите бугарски агентури кои со години роварат во нашава држава на штета на македонците. Мора да го вратат достоинството на македонците пред светот, кој Заев, Ковачевски и нивните го избербатија ко полски кенев. Велат, готово било со промената на името. Јас велам, хартија трпи се. Со хартија, драги мои, и гзот си го бришеме. Остајте вие сеа тоа дипломати, сме дале збор, сме потпишале. Со на кого сме му дале збор, бе? Со кого сме потпишале? Со поголеми курви од квислинзиве кои го сменија името? Сме дале збор на лицемери, садисти и лопови. Не се важи, бе, тоа. Не се важи. И ова е уште една порака до Мицкоски и ВМРО. Мора да бидете одлучни по овие прашања ако сакате да го почнете владеењето со ветер во грб. Паралелно, олеснете му на народов, животот на народот, максимално направете се да го врати своето достоинство преку стандардот, дајте му и да живее малку, ако сакате да пловите со камен околу вратот или ко што викаше будала на софрлено сидро, терајте ко бугарашиве на Таче слободно, ќе ви се случи истото. Во тој случај немојте ни да доаѓате на власт, оти ќе се удавите побрзо отколку што и сте планирале. Ова мора прво да си го расчистите прво пред себе, не на божемски, на вистина, вистински, стварно. Кажувам само што би требало да направите како најголема опозициска партија која ќе се врати на власт, а другото е ваше. Само треба да знаете, а на овој народ му е доста од понижувања и лош живот. Туку да се вратам на квислинзиве од СДС. Таче, тоа што тебе ти треба, не е вина још и цигане за сто, како што пееше таму у кафаната со Вучиќ, туку тебе ти треба психијатар и домашно воспитување. За првово не е доцна, за второво прошовост. Ти си веќе изградена и непоправлива. Затоа гласно прашувам, ало, тендерана, ќе дојдете да симнеме еден неподвижен човек четири ката, а? Тебе те прашувам, Таче, тебе и Обиџуко, ти, Таче, си добар у бицепсите, те гледам вака, ќе бидеш од корист прв пат у живот. А Обиџуко исто може, не е мал, селско дете, да го кренеме еден човек, комши има 80 години, ама тежок е зашо е 190 висок. Оти треба да го носиме за нова северна лична карта, оти старата му е извадена пред само 2 години, а сега веќе не му важи, а мора сам, нели, да оди да вади нова, ама не може, пошто е веќе неподвижен. Не може. Значи, мора северна карта лична да има, таква, за да зема пензија. Инаку не може да земе пензија. Па затоа ова не е лошо да дојдете да помогнете да окренеме. Абе, што направивте со личните карти и овие пасошиве, бе, коњи шталски, бе? Зошто, бе, ви требаше таа работа? Па уште од големата пензија да плаќаат за нова лична карта пензионери, бе? На комшива пасошот му важи до 2028 година, сега мора да вади нов и да се опрчи 50 евра. Уште колку има такви ко него у држава? А, каде го има ова, бе? Дека идентитетот што го договоривме, нели, беше бетон, така? Па мораме све сега да менуваме, лични карти, ова, така? Бетон. А Грците со прст не мрднаа, едни патокази не сменија. Уште сме за нив Скопја на патоказине, ретардирани едни. Ко сега со бугарите што се договарате, бе, изроди. Таче се на вака да ти кажам, барем организирајте одење по дома за неподвижни стари лица, за нови лични карти, барем тоа кога сте за се друго неспособни. И дојдете утре со Обиџуко да го симнеме таткото на овој другаров четири ката, па после и да го качиме. Да ви се качи притисок, да не ви се симне никад. Ајд гитла. Но не господа од Европа и Кале, вие тоа го сакате, заедно со вашите слуги од СДС, чија омилена, овај, класична композиција е лап, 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 Евростап, Евростап, лап, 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 лап. Сакате да ги избркате Македонците, да можете да населите овде афганистанци, сирици, палестинци, тука. Истите кои ги ојадивте и ги уништивте до коска со вашите политики, што им ги опустошивте државите. Тоа ви е вас големиот план. Која Европа, кои преговори, кое членство, па на секој нормален од страна му е јасно како бел ден дека вашата расипана политика никогаш нема да ги внесе Албанија и Македонија, а Србија само ако го признае Косово би можела, нели, да влезе. Бидејќи Русија, многу бе добро, Русија, ао, ао, Русија како ве напучи, ао, Путин како јако ве напучи со анексијата, нели, на делови од Украина. Ама си го баравте. Си го баравте, затоа што 30 години претходно дозволивте некои други да одзимаат територии на некои други држави на Балканот, да ги сецкаат, да ги делат. Тогаш ви беше тоа многу океј, многу забавно. Е, сакате вие држава, пошто сте наше милениче, еве ви држава. Ама чекај, таа е дел од некоја друга држава, правно, овој, правно, формално. Нема врска, еве ви држава. Ама Путин ко ве напучи, ви дојде малку мука, почнавте вака да ги држите очите да не ви испаднат. Абе, не бидете pussy lovers. Ове, вие не сте pussy lovers, него ајбе, не бидете чкици кои цвикаат од Русија и кажете отворено зошто Македонија и Албанија никогаш нема да бидат во Европската Унија? Не дај Боже, па Босна и Херцеговина. Ајде бе, кажете, нека ве слушнат вашите сојузници Албанците, кажете им во очи зошто никогаш нема да влезат во ЕУ. Абе, кажете им бе, а? Ви текна? Е, па затоа, а за ова што ни го правите нас, само ќе ви го кажеме на овој начин. Не че мочи ове ночи. Кога гневот кај Македонецот ќе дојде до коска, никој не гарантира што ќе се случи. И не драпајте многу, мадина, не се фолирајте. Ова не е закана, ова е констатација, анализа. Анал? Лиза. А вие многу добро тоа го знаете, ама вие, овај, ги лажете, нели, вашите властодржци и наредбодавци. Велите се супер во Трачевските Потемникови села, Потемкинови села. Сега ќе ја заебе опозицијата и пак ќе биде премиер, така вика. И ќе дорастури што има да се дорастури. Ама финти како тие со пасошите и личните карти имало и досега, па го јаделе немиен. Историски пробале дузина пати, не ослепувале, не набивале на кол, пробале Срби, Грци, Бугари, Германци, пробале да не стават под свое, ама тешко одело тоа. Мој, мој, па преку мој. Не твој, мој. Е, кога ќе дојде до гуша, мој, некој ќе го јаде, мој. Така е кај Македонците. Како беше она нашата позната песна, хит што беше: „Шарала, шарала, сама си го барала.“ Е, о.